Почитувани граѓани и почитувани представници на медиумите. СДСМ како одговорна партија се грижи за заштита и унапредување на животната средина и здравјето на граѓаните. Управувањето со отпадот е и останува наш приоритет. Тоа го покажуваат и мерките кои ги превземаме за воспоставување на интегрирано управување со отпад, со фокус на сите прашања од оваа област за кои нудиме законски решенија и постојано ги решаваме. Отворената дебата и мислењето кое го даде невладиниот сектор и експертската јавност, како одговорна партија информираме јавноста дека ги поддржуваме измените на Законот за управување со отпад, со кој се предлага забрана на увоз на отпад кој се користи како извор на енергија. Го следиме интересот на граѓаните и затоа пратеничката група на СДСМ ќе го поддржи и ќе гласа за предлог законското решение за забрана за увоз на отпад кој е влезено во собраниска процедура. Лицемерно е ВМРО ДПМН да зборува за забрана за увоз на отпадот, кога се знае додека беа на власт во нашата држава се увезуваа над 100.000 тони отпад. Денеска таа бројка е намалена на 2.600 тони. Како одговорна власт се обврзуваме дека во најбрз можен рок ќе усвоиме целосно системско решение за овој проблем, кој ќе ги опфати сите аспекти на увоз и увоз на отпад и негова постојана контрола преку сите институционални форми, а во согласност со европските пракси. Во таа смисла ќе акредитираме и домашна лабораторија за проверка на составот на отпадот. Ќе се ангажираат повеќе инспектори кои ќе вршат редовни и вонредни контроли на правните лица кои вршат увоз и извоз на отпад од Македонија. Факт е дека во нашата држава, после долги години манипулирање со граѓаните, се превземаат вистински мерки за управување со отпадот. Се расчистува опасниот отпад во Охис. Се работи на утврдување на состојбите со останатите две депонии во крugот на Охис. Се засилува инспекцијскиот надзор на централно и локално ниво, а Дрисла конечно е под надлежност на град Скопје. Начинот на управување на Дрисла ќе биде во согласност со законската регулатива во Македонија, со нови инвестиции и унапредување на системот за интегрирано собирање, транспорт и депонирање на отпад. Намалувањето на отпад кој се депонира е наш приоритет согласно европските цели и стандарди, како и позитивни искуства. Граѓанскиот, научниот сектор и деловната заедница остануваат наши партнери во креирањето и имплементацијата на политиките за животна средина. Граѓаните умеат да ги препознаат вистинските политики кои носат добро на државата наспроти лицемерието, лагите и измамите. Затоа на 12 април ќе дадат поддршка за политиките на СДСМ кои даваат резултати. Ви благодарам.